Овој викенд се одигра над преварите од 13-тото коло од третата македонска фудбалска лига Исток, а дербито на колото се играше во Виница, каде ланскиот вторлигаш Слога со убедливи 3-0 го доби лидерот Вардарски на меч каде падне еврогол, а стрелец на истиот беше Давид Ристовски. Дербито во Виница можевте да го следите во живо на телевизија Емнет. Дерби се играше во Дојран, каде Дојранско езеро со 2-1 славеше над фаворитот Овче Поле, а во Струмеца домакинот Тиверија го распадна составот на Карбенци, кој беше убедливо поразен со 6-0, додека пак Рудар забележа триумф во Перво над Малеш со минимални 0-1. Лидерот станува Вардарски со 27 бодови на своето конто, Овче Поле е втор со 23 бодови, трета е Слого со 20 бодови, но и меч помалку. Дојранско езеро на четвртото место исто така со 20 бодови, додека пак Струмечка Тиверија на петото место со 19 бодови. Веднаш драстичен пресек на табелата, Удрник е на шестото место со 9 бодови, колку што има и Рудар кој е седми, Карбинци е предпоследен со 8 бодови, а на дното е Малеш од Берово исто така со 8 бодови на своето конто.